Здравје, почитувани гледачи, добре дојдовте во 84-тото коло на игрите на среќа, Лото 7 и Џокер. Се надеваме на многу вредни добивки, секако на седмица, но и на сите други добивки кои што можете да ги освоите вечерва. Но пред да го направиме сето тоа, јас сакам да им посакам добра вечер на овие прекрасни дами кои што се вечерва тука и токму тие ќе се погрижат за регуларноста оваа вечер. А претседател на комисијата вечерва е господјата Билјана Цветковска. Билјана, добра вечер за вас, добра вечер и за вас, драги дами. Се надевам дека сè е подготвено и дека сè е во ред, но ете сепак да ве слушнеме и вас. Сè е во ред и оваа вечер, Милена. Може да го започнеме вечерашното 84-то коло и да посакаме среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Ете така, убаво кажавте, им посакуваме среќа на сите оние кои што не следат вечерва и се надеваме на многу вредни добивки. Одиме со џингл за првата игра за вечерва. Ете така, драги мои, пред да започнеме со извлекувањето, да ја погледнеме и уплатата за првата вечерашна игра, Лото 7. Како што споменавме, 84-то коло, вкупната уплата е 5 039 550 денари, број на комбинации 167 985 денари, фондот на добивки 2 519 775 денари и фондот за седумка 41 744 000 денари. Така што мислам дека сè е подготвено, топчињата може да паднат, уште еднаш ви пуштаме многу среќа од тука од студиото. Во исчекување сме на првиот број за оваа вечер. Да видиме кој ќе биде првиот број. Првиот извлечен број е бројот 22. Запишуваме број 22. И одиме веднаш понатаму. Вториот извлечен лото број е бројот 11. Запишуваме број 11. Третото извлечено бројче за оваа вечер е бројот 16. Запишуваме 16. Ни остануваат уште четири топчиња. И да видиме следниот број дали ќе ни донесе нешто. Запишуваме број 35. Го запишуваме бројот 35. Со четири погодоци, 62 добивки во вредност од 300 денари. Сега за сега, да видиме понатаму што ќе ни донесе петото бројче. А петиот извлечен број за оваа вечер е бројот 19. Запишуваме број 19. Многу четворки, имаме и три петки. Претпоследниот извлечен број за првата игра ни е бројот 15. Запишуваме 15, да видиме какви промени ќе донесе тој. За жал немаме ниту една шестка, но затоа имаме 20 петки, 720 со четири погодоци во вредност од 300 денари. И последното бројче за првата игра е бројот 4. Запишуваме број 4, да видиме, и имаме една шестка. Честитки за добитникот над 580.000 денари, 121 добивка со пет погодоци и многу, многу четворки во вредност од 300 денари. Ова се бројчињата кои што ги имаме за денеска: 22, 11, 16, 35, 19, 15 и 4. Ајде сега да ги погледнеме и по редослед. Запишуваме уште еднаш: 4, 11, 15, 16, 19, 22 и 35. И сега да го видиме и неофицијалниот извештај за првата игра. Како што споменавме, седумка немаме, но затоа имаме една шестка во вредност од 583.493 денари, 121 добивка со пет погодоци со вредност од 3215 денари, 1916 добивки со четири погодоци во вредност од 300 денари. Очекуван фонд на добивка со седум погодоци за следното коло ќе биде 42.444.000 денари. Уште еднаш честитки за вечерашните добитници. Тука не завршуваме, напротив, имаме уште една игра, тоа е играта Џокер, но пред да започнеме со таа игра, би сакала да погледнеме еден прилог. Станува збор за еден караван на Државна лотарија со наслов „Гребни ја шансата со урбан стил“. Овој викенд го посети Штип, каде што граѓаните имаа можност да се забавуваат, да се дружат и наградуваат со Маријана, Иларија и Дарко, како и да се запознаат подобро со најновиот инстант лоз урбан стил. Ајде да погледнеме што се случуваше во Штип. Голема промоција во фестивалска атмосфера на инстант гребката Урбан стил во Штип денес организира Лотарија на Македонија. Интересот голем, а присутните не можеа да се одлучат помеѓу атрактивната понуда од 97 електрични скутери и заштитното лице, Маријана Станојковска. Очигледно расположена и на ниво на очекувањата, Маријана ги повика сите играчи на Лото среќата да ја пробаат и денес и дома да си заминат на електричен погон. Така, денеска екипата на Државна лотарија е токму во Штип, градот под Исарот, да ја промовираме најновата инстант гребка. Станува збор за Урбан стил, лоз кој во својата понуда има 100 електрични мотори. Веќе имаме тројца добитници на оваа премија, остануваат уште 97 во игра, па еве покана до сите оние кои што не следат во овој миг, да си ја пробаат среќата, да дојдат овде на нашата промоција и можеби токму тука ќе си заминат со нов електричен мотор. Следната промоција е во Струмица, каде што повторно Лотарија ќе организира награден и забавен целодневен спектакл. Да, ете, видовте каква беше атмосферата во Штип, навистина убаво, имало голема посетеност, така велат барем информациите кои што стигнаа до мене. Следно ќе биде во Струмица, затоа бидете подготвени, не се знае кога овој караван ќе дојде и во вашиот град, и затоа треба да ги играте игрите на среќа, треба да уплаќате и Лото 7 и Џокер, веќе знаете дека секоја среда и секоја сабота се дружите со нас, токму на оваа фреквенција на Канал 5 телевизија во 20 часот. Има многу гребки, среќни лозови кои што можете да ги најдете на продажните места на Лотарија, така што баш убаво, како што знаеме ние народски да кажеме, не се знае кога ќе ни се насмевне среќата, затоа играјте уште денес, не чекајте, затоа што навистина не знаете кога можете да освоите големи, големи добивки. Честитки до оние кои што си добија во претходната игра, како што споменав веднаш по прилогот кој што го погледнавме направен во Штип, каде што беше одлична атмосферата, ќе имаме уште една игра до крајот на ова денешно издание, а тоа е играта Џокер, за кој што за многу кратко ќе погледнеме и џингл. Еве, во моментов гледате „Гребни ја шансата со урбан стил“. Тоа е оној среќен лоз за кој што говоревме пред малку во прилогот направен во Штип, каде што можете да добиете 100 електрични мотори, но и многу, многу други вредни награди. А сега, драги мои, одиме со џингл за следната игра. Ете така, одиме со следната игра, а тоа е играта Џокер. Најпрво да ја погледнеме уплатата за истата, да видиме за што можеме да играме денеска. Станува збор за вкупна уплата од 585.270 денари, фондот на добивки 292.000 денари, 635 денари и фондот за добивка со шест погодоци 1 милион денари. Многу среќа, драги мои, во овој момент веќе можат да паднат топчињата. Ајде да видиме. И веќе ги имаме среќните џокер броеви. Првиот број е бројот 8. Вториот број е бројот 2. Третиот џокер број е бројот 2. Четвртиот извлечен џокер број за оваа вечер е бројот 4. Претпоследниот број е бројот 2. И последниот џокер број за ова вечер е бројот 4. Интересни бројки, интересна комбинација. 822424. Запишуваме 822424. Сега може да го погледнеме и неофицијалниот извештај за втората вечерашна игра. За жал немаме добивки со шест и со пет погодоци, но затоа имаме три добивки со четири погодоци во вредност од 12.969 денари, со три погодоци 28 добивки во вредност од 1390 денари, 354 добивки со два погодока во вредност од 110 денари и 3270 со еден погодок во вредност од 30 денари. Очекуван фонд за добивки со шест погодоци за следното коло е 1 милион денари. Им честитам на сите оние кои што си освоија вредни добивки. Еве, уште еднаш се потсетуваме на броевите извлечени оваа вечер и од Лото 7 и од Џокер. И што да кажам, уште еднаш ве потсетувам дека никогаш не треба да губите надеж, дека треба секогаш да ги играте игрите на среќа на лотарија и можете слободно да посетите и нашата онлайн страна www.loto.mk и токму на таков начин да ги уплатите вашите среќни броеви. Ви честитам уште еднаш и ви посакувам убава и пријатна вечер. Не заборавајте, Лото, секоја среда, секоја сабота во 20 часот само на Канал 5 телевизија. Од мене пријатно.